Главниот изглед на 90% од целата програма изгледа вака. Во еден ваков прозорец дефинирани се четири групи. Првата група е копчињата за внесување, промена, бришење од левата страна, во нашиот случај на дијагнози, а на десната страна се копчињата за потврда и за откажување, тоест затворање на прозорецот со потврда и со откажување. Во вториот дел се наоѓа местото каде што може да се пребарува, до кое може да се стигне со тастерот F3 во секој момент, каде што имаме позиционирање на почетокот или на крајот од целата оваа листа, што се наоѓа во третиот дел, или пак пребарување по разни критериуми, ова е малце посложена и многу општа опција, па затоа сега ќе ја рипнеме, тоа за понатаму. Како и делот каде што ни опишува што соодветно врши соодветното копче или место каде што во моментот се наоѓа стрелката покажувач. На другиот дел се наоѓа помош при работа и копчето за спуштање или затворање на четвртиот дел, значи делот за опишување на соодветна линија од целиот овој избор, во нашиот случај дијагнози, а може да е и било што друго.